So kontinuirani od porast na subvencijite во речиси сите земјоделски гранки и области, во досегашната пракса забележани се случаи на злоупотреба на средствата од одредени индивидуални земјоделци. Со проверката на теренот од страна на соодветни стручни лица, според законските норми се предвидуваат и соодветни казни за злоупотребувачите на субвенциите. Едно е сигурно дека ќе ги употребиме сите механизми, сите инструменти, парите за директна финансиска подршка на земјоделците да завршат кај земјоделците, а не кај манипулантите. Точно е дека имаш одредени обиди, некои да пријават стока што не ја поседуваат, некои да пријават земјоделски површини кои ги обработуваат, а не ги обработуваат. И доколку се најди таков случај, за сите тие парцели, кои и за целокупното производство во таа година нема да му се исплатат субвенции, а уште поригорозни се мерките кои следуваат, значи не само за една година, него во наредните три години нема да очекува никаква финансиска подршка онај кој ќе злоупотреби одредени податоци со цел да се стекне со пари од финансиската подршка кон земјоделците. Тие пари се наменети кон вистинските земјоделци. Со зголемените субвенции задоволни се и лозарите во земјава. Во последните два месеци им се исплатени над 5 милиони евра како директна поддршка за развој на оваа гранка. Министерството за земјоделие се согласува со законските барања на лозарите да им биде исплатен и последниот денар за предходно предаденото грозје. Она што им е предадено мора согласно закон и да им се плати. Ние, впрочем, и затоа донесовме закон за вино. Апелирам до сите винари, согласно законот, до 30 април, последниот ден кога е тоа предвиден со закон, да ги исплатат лозарите. Доколку не ги исплатат, ќе се соочат со соодветни казни, ќе се избришат од регистерот и нема да можат понатаму да откупуваат грозје, додека до денар не се исплати секој лозар од тој крај. Во споредба со минатата година, владата за 2012-та предвидува за 12% повеќе средства за поддршка на земјоделието. Од предвидените 130 милиони евра, 113 се поднос на субвенции, а останатите се наменети за поддршка на руралниот развој. Најголем процент на зголемување на субвенциите има во градинарството и сточарството.